BMW ги откри првите детали за своите три нови електрично задвижувани автомобили. Дека нивниот развој напредува добро, баварците потврдаа со снимките од зимските тестирања на северот од Шведска. Сепак, на првиот од споменатите три модели ќе почекаме до наредната година. Тој ќе биде електрична верзија на X3 и ќе биде опремен со петата генерација на e-drive технологијата на BMW. Освен дека ќе има автономија поголема од 400 км, засега за него се зборува само општо. Производителот наведува дека ќе биде опремен со доста силен електромотор, спарен со систем со висока волтажа и напредна батерија. Тоа ќе му овозможи користење на полначите од 150 кВт, кои ги нема многу. Ќе се произведува во заедничките погони на BMW и Brilliance во Кина, од каде ќе се извезува низ целиот свет. И вториот електричен новитет е спортско корисно возило. Го видовме есенва како концепт под ознаката iNext, кога ни кажа дека ќе има автономија поголема од 600 км. BMW ќе го наполни со најнапредната опрема со која располага, вклучително и систем за автономно возење од трето ниво. Производството на овој модел ќе биде доверено на работниците во германскиот Dingolfing, а неговото доаѓање на пазарот е планирано за 2021 година. Тогаш треба да го очекуваме и BMW i4, кој ќе биде купе лимузина наменета на возачите да им понуди големо уживање за доправувачот. Опишувајќи ги неговите перформанси како инспиративни, баварците велат дека i4 ќе може да се пофали со забрзување за 4 секунди и максимална брзина поголема од 200 км на час. Ќе го има истиот погонски склоп како iNext со иста декларирана автономија од повеќе од 600 км.